jaglerodem monoksid, odvozila tlak, a i sulfur dioksid. Od fabrikata, ete takva nije slikata. Mora da je od politikata. Djubre, djubre, djubrence, pred kontejneri, guma, najlon, plastiki. Divi deponi, ima djubre, ima djubrinja. Što go frlat, kaj što ne treba, i oko ne im trepnuva. I prosti, malečka planeto naša, i ti nije smevo ista kaša. I dojde vreme malku da se skrasi me, i tebe da te spasi me. Malečka planeto naša, i ti nije smevo ista kaša. I dojde vreme malku da se skrasi me, i tebe da te spasi me. I tebe da te spasi me. Agenda 21. Koliko pati vo svojot живот сте се обиделе или сте помислиле на темата хидроцентрали. Има големи и мали хидроцентрали. За мене нема поделба на големи и мали хидроцентрали затоа што подеднакво прават штета. И не се разговара за нив. Знаете зошто? Затоа што градењето на хидроцентрали, особено во Македонија, мали хидроцентрали како да сакаат да ја намалат штетата и секогаш е од лукративни причини. И затоа денеска вечерва ќе зборуваме за тие малечки хидроцентрали кои што нанесуваат огромна штета во природата. Ама огромна. И никој не зборува за нив, затоа што позади тие малечки хидроцентрали стојат големи бизнисмени со големи пари. Епа тие не се заштитени батен никој, а најмалку од Агенда 21. Мали хидроцентрали што создаваат големи проблеми. Така е. Многу ми е познато мене ова. Така е. Да. Ама имаат мали. И ние што зборуваме на глас како така некој на стар транзистор да не стишува. Така. Знаеш што копчето волуме пишува на тоа копчето и ние зборуваме гласно, они ми прават Како да не може сето тоа што тие го трошат на некакви хидроцентрали да се потроши на ветерници. Точно. Не знам дали знаете во мојата јужна Македонија дека веќе од Дојран до Гевгелија имате на секое брдо ветерници кои произведуваат енергија. Па кај се соларната енергија, соларните панели да се пренаменат тие средства во нешто што нема да ја загадува околината, нели? Посредно се губат тие биодиверзитети. Да бидам појасен, кога ќе почне да работи хидроцентралчето, нели, мали дека се. Да, ама извини Кико, тоа мало хидроцентралче всушност е како некоја препрека на патот да се иставил на реката. Значи, и го одземаш природниот процес и во мојот мал освестен еколошки микрокосмос, тоа е еднакво на геноцид. На се што ме мрда таму, живо. И кога ќе почне да работи хидроцентралата, ќе уништува крајречната вегетација. Да. Што е тажно много. Много е тажно. А никој не размислува за тоа? Никој не збори. Тоа е сега геоморфологијата или во овој случај, а она наука која што се занимава со обликот на земјината површина. Браво, Анастасија. Фала, фала. Сакам ќе ги наредам. Е сега со градење на овие мали хидроцентрали, односно хидроцентралчење како што ги викаме, се нарушува тој живот што е околу тие реки. Се нарушува и особено во оние подрачја кои што се загрозени и во оние кои што се забранети со закон. Точно. Уште пострашно и за и појасно да ни биде, кај овие потреби ве на маливе хидроцентрали, значи нели водата треба да оди во реката. Ама не оди, значи не оди. Оди во цевките кај што се наоѓа турбината. Ја знаете, оние мали зградички до хидроцентралите што се, нели, тие се изградени, да, мора да седат негде работниците, нели, тие што работат таму. Да, па тоа не е ладно, не знам, или топло. И најчесто се случува во тие куќички додека сето тоа работи, додека тоа. Кај оди водата, што прават тие? И на крај реките се суви нормално или со минимално вода. Да. Ама најчесто се суви. И знаеш што?
кога ги градат тие мали хидроцентрали се непристапни. Ти и да сакаш да видиш. Ма намерно е тоа. Е па така де? Што? Како се депонијава? Како се депонијава? Кога возиш од Охрид кон Битола, од десна страна кога се качиш на Буково, ти не знаеш дека позади малото риче. Така е, царството на смрдејата и на бактериите. И затоа викаат кога дека нели они сечат, рушат се пред себе и гајле име. И ти кога ќе видиш како изградиле, како дошле до својата собствена локација и својата желба да изградат мала хидроцентрала, е монструозно и себично. Да, и нешто многу важно. Никој не размислува за луѓето кои се директно погодени од градењето на тие мали хидроцентрали. Некое селце, убавко, душички, мирники, што ништо во животот не ги загадило, не ги вознемирило, одеднаш доаѓа лошиот чичко од урбаниот центар, да им го наруши сето она што во што они уживале. Тие луѓе не знаат ни што е телевизија, не знаат ни колку политички партии имаат во Македонија, не знаат ништо. Тие живеат во склоп со природата и одеднаш доаѓа некој и сето тоа им го руши. Кико вака те гледам ти за едно 15 години, има шанса да бидеш првиот зелен премиер. Така е. Ама има казни да фрштат, така? Чим сега се со казните? Не па премиер кога ќе бидам. Не, не е само во Македонија, туку во цел Балкан има хидроцентрали, отварање на рудници. Еве знаете дека во Србија има еколошко востание. Да. И тоа да ти кажам право, тоа е многу, за мене тоа е многу освестен народ. Да. Вака или онака. На 200 километри од нас, на 100 практично, на 100, ги блокира автопатите, еколошко востание, а ние од дома. И нашите тие иницијативи што беа за против градење мали хидроцентрали, против градење на рудници, знаја и они понекогаш да ми дојдат пред настап во некоја струмица и јас сум активистка од тоа. Ке можеш ли да спомнеш? Срцење. Да, и јас секогаш спомнував и не поеднаш, по два пати, три пати. Но сакам да кажам, веројатно и буџетот го прави тоа. Нема ли буџет да го направат тој пиар да биде малце по-широк? Ова туку оделена живи мајка на другарство и на шарм, на било што. Но исто така загрижени како и овие од еколошкото востание од соседна Србија. Ке дојде и ке насред за еколошко востание, ке се освести ми. Затоа што кај нив, знаеш како, кај нив кога го крена тоа еколошко востание, вика како, си ни земавте, пса не може водата да ни ја земете. Не може, не може. Како на човек што можеш се да му земеш, само не можеш душата да му ја земеш. Вика, не можеш се и водата да ми ја земеш, значи не смеш да ми ја земеш водата. И не сме да се гради на заштитени подрачја. Апсолутно. Значи, што си не сме? И тврдам дека ако малку повеќе се заинтересираме, истражиме, еве на пример за Брајчинска река да истражиме. Или Јована бре. Јас истражувам. Јави се на телефонот, молите. Ајде, побаре го Игор Џумбазов дали е тука. Ајде види. Што имате да ми кажете за Брајчинска река? Кажи нешто. Што ти кажаш тоа? Што ми кажа? Значи, вика, требало малку повеќе да се ангажираме ние самите да истражуваме, бидејќи така ќе ни биде полесно и појасно. Друго? Не знаете? Друго не ми кажа ништо. Не. Вика, дека е бил нарушен. Биодиверзитетот е нарушен? Тоа на Кико. Тоа дефинитивно. Да, биодиверзитетот е бил нарушен. А што е со Брајчинскава река? Кажи. Чуе, кажи. Што е? Па, чекај, има врска со Брајчино прво? Има, добро. Оти да ти каже сега Чичко Игор нешто во Брајчино, имаш ти професорот по географија. Повеќе реки и потоци што се, нели? Па тоа е познато по мостовите, по тоа така да не е само Брајчинскава река. И Брајчинска река 2. Да, има и поточиња и тоа важно Брајчино е на вода, што се вика на вода, на канали како Венеција, како Амстердам. Баш, баш. Не знам дали си била во Брајчино брзо. Кога седиш во Брајчино, има една бучава од водата, ама толку пријатна. Како кога седиш до хидроцентралата, до матка, да речем. Но еден убав звук природен на вода која си ја бара својата колотечина на по еден природен пат, на нормален природен начин. А не ме пушта таму да снимаме, разбираш. Иначе чуда. Како не ве пуштава? Па не смеш да се... Шо не ми кажа, ке се јаев на кметот? Овие без мене сте тргаве из Македонија. А ти многу си ни запатен. Абе, војна весна, грешка до грешка. Многу, Чичко Игоре, си ни запатен. Многу. Еве, само што го спомнав Амстердам. Ти се појави. Ама во врска со овие проекти, значи има одредби за овие проекти. Што има? Одредби. Одредби, да. Има одредби за овие проекти кои што имат негативно влијание и се забранени. Е се овие што ги градат хидроцентралите, бара малку да се потрудат да ја вратат на природата. Аха, така, мислам, така би требало да биде. Би требало да ја вратат. Сеќавам се еден паралелен пример.
Знаете ли кој дава најмногу пари на светот за лекување на белодробни заболувања? Знаете кој? Не. Производителите на цигари. Да, така на некој начин сакаат да се искупат за штетата што да, прават. Но тешко дека ќе може да се искупат, така и во овој случај. Да, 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 да. Ја разбравте паралелата. Да, да, да си спијам мирно. Да си спиеш со пижамите нови. Ау, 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 ги пробав. Многу добро. А добро ти легна? Сабајле не ми се ни соблекува. Ама исти. Цел ден морив како тренер. Исти си или немавте, нели? Исти. Исти, да. Ама на тега така ве удри на тега. Исти само броевите не ни се исти. Замисли ти, една нога не може да ти стане. О, стречки ми бидат на зими. Како е Екрем Хусенке, балетанот. Лесна му земја. Агенда 21. Електричниот отпад е кошмар. А добро, ако имам јас проблем лично со многу батерии, овде се јавувам. Аве, девојче, имам 2 тона батерии, не знам што да им правам. Кај да ги фрлам во Вардар или на стадион да ги однесам? Нула отпад, си имаме посебни зелени канти и само си ги селектирате сите батерии. Ке ни биде пријател овој зелен телефон? Постои бројот 070-236-000. Уште еднаш, 070-236-000. Добри сте вие, Еколинија? Да. Многу сме среќни дека сте ни другари. Агенда 21. Јас, да речеме, познавам еден лик кој што може да ни раскаже за ова, за сите овие непристапни места која одела по тие патеки, која што откривала по пат. Иако, знаеш како, сакав прво да ја ставиме тука на нашето столче, ама Чичко го рече дека тоа е непотизам и дека е прилично така... Замислете, джамбаза кој ќе ви се јави, кој ќе ви каже, бебо, слушай, малце, мене ми е непријатно тоа. Ама тоа джаби ми кажуваш, не може да го разбера тоа. Не може да го разбера тоа. Тоа е добро, тоа е добро воспитување. Тоа е, значи, на вистина тоа треба си пристоен и добро воспитан. Е, јас ќе кажам сега, Агенда 21 е прва телевизиска емисија во последните 20 години во кој сум покажал своја книга. Да. Значи, не сум ги злоупотребувал моите точно минути телевизиски, точно, за да се промовирам себе си, да, или тие што се околу мене. Точно. И сега, затоа, на убав ден е оваа емисија, а мислам дека, ако паметиш добро, минатата година за Божиќ беше кај мене. И јас, дали се сеќава што ти посакав да се влюбиш? Тоа беше пред 2 години. Не, минатата година беше со Тарантино, беше толкова нервиран. Така ли беше? Или не беше? Или беше предходно? Ако викаш ти дека не, е така... Не, не, и си извинувам. Ама си извинувам, малце сум така... Па, веројатно знам колку сум во врска. Ако си извинувам, дека сум без врска. Ама дали ти посакав тогаш? Ми посака сме си. Така, дали ти посакав... И мене ми се оствари. Ете, гледаш. А ја ништо не ти посакав и не ти се оствари. Ама сега ти посакав минатата емисија да се појави еколошки освестен јас. Фина ми посака, да го сетнеш... Само да ја одуба фамилија. А, фала. Добро. Значи време е за непотизам. Време е да чекај. Јас чекам нешто друго да кажам. Да, имаме сега само имам и ова да делиме. Ајде. А може претходно нешто да кажам за хидроцентралите. Ајде. Значи пак морам да се навратам и истражував нешто. Сеа вака хидроцентрали, па истражувањето, значи вака. Ајде сеца. А вие мали хидроцентралчиња каде што се поставени? Ако ги прикажеме вака на мапа, изгледа како сипаница. Значи вака да прикажеме мапата, изгледа како една сипаница. Да, да, на Македонија. Вариола Вера. Значи буквално. Само колку мала земја, колку колку малечки хидроцентрали. Тие тоа големи и помали, значи да. А се потрудило дете да бада, иако ти не дали ме тука мали или големи, ама ги. Значи се гледа, да, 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 еве мали, големи. Барем апроксимативно, шо викаш и тату? 74 чинам, да, така нешто. Значи, да. Много. Да. Много, да, много. Да. А дали ќе дојдеме сега до редот за ова делење? Види ти како најстар треба ти да почнеш да редиш и да кршиш. Да кршам, а? Да, али да, прво за кого? Прво. За Македонија. За Македонија, ајде, крши. А треба вртам? А шо знам, како добро да пееме? Да пееме? Има дјубре, дјубре. Вътевме, вътевме. Значи за Македонија. Ова е за Македонија. За Македонија. Добро? Да, еве за Македонија. Тука за Македонија. Еве.
Добро. Добро. Така. Хајде. Хајде сега. Сега за природата. За Бобо. Чекај за природата. За Буби. За Буби, за природата. За природата. За природата. За општеството. Ама не ми прзи толку, нема да знам кој е кој, кој ќе ги отвараме, дали има паричка. Боби, Буби, природа, општество. Ај сега Македонија прво. Аха, Македонија. Македонија. Чекај сега се вака. Игор. Добро. А јо, забравам ти името. Чекај, јас ја забравам ти името за мене. Чекај сега, кој е Анастасија? Така. Овели срце. Фала. И Јованче. Еве гото. Кико, момент, чекај. Детето наше. Детето наше, правникот Кико. Чекај мал се за фамилија. Ајде. За Илина. Така, за Арсови. За Мина. За Мина. За Мина, момент. За Сашка. И за Арсови. Така. Арсови веќе ставивме. И за Маестро. За Маестро Джамбазо. Знаете така. И за Тања. И за Тања Джамбазо. И за Вики едно. И за Вики едно. Ете, овие други веќе што сакат нека си дојдат. Хајде сега да видиме кај кого е паричето. А, има и паричка. Да. Кажи, Весна. Нема, облекај мене. Нема. Нема. Нема ни во природа и општество. Видена е во Македонија. Чекај во Македонија да не е. Чекај. Во Буби или Бобо да не. Бобо, тој нема срце. Чекај, која беше за... Ова се... Илина беше тука. Илина беше... Нема ни. Арсови? Арсови, брзо. Нема. Ова беше за Сашка. Сашка. Сашка? Мина, кај беше? Мина, еве. Ете, Мина. Нема. Нема. Ова беше за Маестро. Маестро Джамбазо! Ова сега се ставаше некако, ова ќе му го дадам, за си го стави во новчаник се ставај. Ете така, срце. Супер, јас го ставам во малото чепче. Супер, а јас, само подај ми го малку телефонот, да ти кажам. Повели го и на Весна. Ви благодарам, Чичко Игор. Добр ден. Добр ден. Оле. Оле. Да. На како, на централа ми е. На централа ти е? 22. Ало, ало? Ало? Да, агенда 21. Да, ба, те чекаме. Знаеш колку сме те чекале од сите врвови планини да не паднеш, Боже ми прости, да. Едвајте најдов ме вака, па за да не ни паднеш. И сега ќе ни дојдеш? Да, добро срце. Фала му. Елина бе, Елина ќе дојде бе, ќе дојде. Извини, ме прашува тука еден камерман дали ќе си дошла. Не, Игор го испративме дома срце. Да, си отиде злото, си отиде. Сам! Да, така, да. Не се падна злото паричето, ке ти би извини. Да. Ама ќе се падне бе срце, ше има врска паричка. Ревнато да не ја заборај. Што да не за... Ревната уклучена да не ја заборај. А пак ова камерманот нешто... Шо готви со Ревната, шо готви нешто? Ревната да не си ја заборавила, бојлерот исклучи го и дојчи. Да. Не вкусно ја прво? Ајде срце. Чао, чао. Агенда 21. Чувате природата, прашајте, прочитајте, или и тоа ви е тешко. Светот се менува од твојот пример. Не од твоето мислење.
Agenda 21. Значи, конечно, Илина, да дојдеш и ти кај нас. Отите чекавме неколку месеци и сакавме да бидеш меѓу првите пет оти. Ти знам дека ретко даваш интервју, ама отиде за три недели, се врати за три месеци. Така беше полесно да кажам. Да, ти скијаш, пливаш, се качуваш. Значи, веројатно си ти така гибнато од Бога, знаеш. Многу е добро чувството кога ќе можеш да постигнеш комплетна комуникација со своето тело и ум. Значи, кажи да знаеш ме во секој момент како се чувствуваш, да си спремен да го прифатиш тоа чувство, без разлика дали е позитивно или негативно, но и комуникација со своето тело, во смисъл на, значи, знам кога ми се јаде, точно што ми се јаде и изобшто ми се јаде тоа. Како го научи ти тоа? Едноставно со пракса. Како изгледаше твојот прв освен врв? Како чувство ме интересира? Како прво ќе се караме за тоа освен. Значи, да, се утепав 20 години збогувајќи книгата. Каде да е книгата? Ебе. Значи, во книгата Ебе пишува дека врвот ние денешно време не можеме да го освоиме. Освојувале на времето кога ги спраќале планинарите кралот и кралицата, така, за да го забодат знамето и за да освојат некој врв. Да, денешно време ние одиме на јажиња кој што веќе некој ги поставил таму за нас. Оваа епизода зборуваме за хидроцентрали. Јас, да, ја малку ти ја сменив тема. Не, супер си. Не, оке. Туку и малку спомнав дека јас велам има познавам еден лик кој што ги видел тие непристапни места. Значи, ти си тој лик кој што ги видел тие непристапни места каде што се градат тие хидроцентрали. Што се случува кога ги видиш, да речеме, ти знаеш точно дека тоа е нарушување на сиот тој биодиверзитет. Значи, нарушување на природното ткиво, на концептот за природа. Да, јас како голем љубеник во природата, значи се бунтувам против се она што што прави дисбаланс во природата. И особено хидроцентралите се малку пипава тема, не знам дали знаеш, дека јас се појавив уствари на еден спот и на една реклама за Елем. Добро. Тоа беа моите спонзори за Монт Еверест. Во однос на темата за хидроцентралите, значи ние во тој период покренавме еден доста јак активизам, особено за зачувување на водите на Охридското езеро. Па тука така пак имавме, значи, доста дебати. И една од нашите организации со кои што соработувавме, всушност успеа и на Меѓународниот суд во Страсбург да добие нашата власт и да стопира изградба на 25 мини хидроцентрали во западниот крај. Во минатите епизоди баш зборувавме за еколошката катастрофа за Охридско престанско езеро. Најголем број препокување беше и чеке се, ви од Скопје сте дошле тука да ни држите лекции, демек. Ама значи цело време се враќавме на истиот факт. Охридското езеро не припаѓа ниту на Скопјани, ниту на Охридјани, тоа е светско природно точно и културно наследство. И нели е заштитено? Колку тебе сликарството ти помага за да ги совладаш сите оние препреки кои што навистина you move the world, знаеш, го поместуваш светот. И колку те, или колку те смирува? Стикарството е па одраз на она како јас сум се чувствувала во тој период. Значи, ако направиме, што ние на факултет сме учеле и психологија на цртеж, така, исто и ние на глума, јас точно можам да кажам како сум се чувствувала кога сум ја насликала оваа слика. Значи, ова е некој голем хаос. Ова е емотивен хаос. Значи, толку многу линии, толку многу детали, бои. Па тој циклус, целиот циклус го нареков емотивни, моите шарени планини, но као демек, ако ние од надвор ги гледаме планините бели и убави, ова е внатрешноста на планините со сите вени арпеги што тичат низ не. Символично, веројатно, тоа е моја за внатрешност. Кажи ми за колку вие како, ти како планинар, колку сте еколошко освестени, кога одите, нели? По патеките, мора некаде да ги физиолошки потреби имаш на крајот, нели? Во планините, ова е навистина голема дебата и актуелна во моментов. Да. Она што се случува по излетнички места и го гледаме како предизвик во туризмот, денешно време кај нас, истото се случува и на високогорските експедиции во високите планини. Да. Сега да направам споредба, значи во Шпанија одиме да качуваме карпи.
тоа не станува збор за Монт Еверест или за Хималај. Одиме да качуваме карпи, доаѓаат качувачи од целиот свет. Влегуваш во ресторан да јадеш на самото чаршафче што ти го ставаат на масата, пишува правилник како ти да се однесуваш во природа и како ништо да не оставиш во природата. Од тоа да си понесеш лопатче и вода и дупка да си ископаш и да си закопаш се што си остал позади тебе да не остане, значи ништо нема. А овде ги мрзи на милениците кесиче да си понесат или било што хартија на кесичка да го соберат изметот. Мислам ова се извинува во најмала рака. Во најмала рака, а истото станува, значи за истото станува збор на големо, на нашите качувалишта, во Демиркапија, во Бислимска клисура која што сега допрва се промовира како туристичка атракција. И тоа го почитуваат во Македонија. Зато што еве ни светот велиш го почитува. Не, а во Македонија не само што ќе остави, значи јас сум се карала со луѓе на водно кои што оставаат, значи ти напреси што ќе напреш, ама не мораш хартиите да ги оставиш тука. Е сега на високите планини како тоа се регулира? Значи имаме огромна разлика од она што се случува на Хималаите и она што се случува во Америка на пример. Особено во Северна Америка или пак на Антарктикот, што можев да го посетам минатата година и да посвидочам дека тоа е навистина најчистиот континент. Wow. Значи, буквално, ние собствениот измет си го носиме со себе. Не само што носиме 35 кила опрема на грбот, него плюс имаме едно мобилно тоалетче и во него си ги носиме со нас нашите. Кле што никој не размислува. Мислат, они вие се качувате, така и летате не, после тоа. И не само тоа. Значи, нема мешање на број 1 со број 2. Затоа што број 1 оди во глечерот, добро. Број 2 си оди со нас, на друг континент. Нема ништо оставање на планината. И толку се строги правилата. Например, Алјаска, една од најтешките планини која што сум ја скачила, врвот Мекинли или Денали на Алјаска, буквално каде што значи, све си носиме со нас. Толку е строг законот за заштита на националниот парк, што ако си фатен дека не го почитуваш тоа, добро. Те депортираат и имаш огромни казни што треба да ги платиш. И за разлика од тој начин, на Хималаите го немаме тоа. На Хималаите имаме многу отпад, имаме, сигурно сте гледале по телевизиите, празни боци од кислород. Так. Е сега тие најчесто повторно се употребуваат на крајот на сезоната, има тим кој што ги симнува доле бидејќи истите цилиндри повторно може да се употребат. Но луѓето се плашат да не прегладнат, па носат премногу храна, па носат па после им е мака да ја симнат истата таа храна и што доле. Што често носиш храна? И ја оставаат горе. И само да ти докажам еве во искачувањето на Монт Еверест со мојот лидер тим. Вика, идеме во авантура, вика, горе на 8000 вика на кампот, сигурно ќе најдеме храна, другите што оставале. И ние не понесовме многу намерно. Да. Идеме ние на 8000 метри и тоа е некој начин и да си се и да се насмееш, да. И да си се наполниш сега си со некоја позитивна енергија. Океј, одиме во авантура, ајде одиме во шопинг и се шетаме низ кампов и си бараме да си најдеме. Оп, сникерс че ке си најдеш. 2 години старо може би, ама замрзнато, не може да му помине рокот. Так. Па не знам, па нешто друго. Таман што ни треба, некој месен наразок, нешто такво. Имаш над 15 самостојни изложби и тоа на вистина фасинантна бројка за млад сликар како што си ти. Говориш 5 јазици, така? Па и повеќе. Е, колку? Јас знам за 5. Па 5 ми се течни. Течни? Кој? 5 ми се fluent. Fluently. Англиски, француски? Англиски, француски. Шпански? Шпански. Португалски, италијански. И се аз зборувам плюс и турски, шведски малку, многу малку германски. Во главном, значи, латинските јазици ми се јака страна и од балканскиве не толку. Ти не се важниш кога овие ги говориш. И си магистер? Да, јазици, бизнес и меѓународна трговија. Затоа што од лекарството иде да магистрираш бизнес и меѓународна трговија. Па, затоа што некако многу розово го доживував светот предходно и сакав да си ги проширам видиците. Не знаењата, да, затоа што верувам дека нема нешто подобро од тоа секој ден да научиш нешто ново. Било да е тоа од некој на улица што ќе го сретнеш или ќе биде во школска клупа. И не дека нешто се пронајдов себе си како, кој знае, каква бизнес жена,
но ми помогна сите тие знаења и заедно ти можеш да ги користиш заедно да. Си ги скомбинирав, знаеш како, значи љубовта кон планината, кон природата, планините, уметноста и бизнисот ги споив преку туризмот. Кој што го работам во Охрид. Се договоривме, ти верувам дека знаат повеќе имена, но ти имаш свој камп, кој што, работиш со деца. Работиме со деца, значи правиме работилници, учиме да рециклираме отпад. Браво. А не само што рециклираме отпад, него во нашата куќа имаме и строги правила што купуваме од продавница. Значи ние се трудиме воопшто да не купуваме пластика и како браво. Еден мал угостителски објект, така. Да, ние сме си колку што можеме повеќе да придонесеме кон концептот на нула отпад. Не сме на нула, но сме блиску до нула. Браво. Значи, тоа јас го препорачувам на секој кој што воопшто сака да зборува за екологија, значи не е тоа тема на која што ние треба само да зборуваме, така. Туку треба да делуваме и точно. Секој треба да почне од себе, така. Преку своите постапки, бидејќи мора да биде пример и да го живее концептот на екологија. И рековме... Значи, не само што ќе фрла и како ќе фрла, него и што ќе купува и колку ќе купува и каде така. Тоа старото ќе заврши. Или на многу ти благодарам за разговорот, да знаеш дека те чекавме со душа да се вратиш. Јас го следам секој твој чекор просто од семејни причини. Оти ми е важно да е среќен мојот другар, брат. Ама и па ти се восхитувам на твојата доблест и на твојата храброст. И ти благодарам што постоиш. Ти благодарам што постоиш, оти инспирираш многу луѓе може околу би, себе. Може би види, може ти ќе бидеш врската преку тебе, може ќе успееме и некој да, поактивно да почне да планинари. А сега да побрзам дома, пошто мислам дека ја остави фриглата Лили, запалена. Лили, кажавме, дате кад... Може би си оставил редот. Илина, фала срце моје, живо здрава. Агенда 21. Е, сега ви јајде марш по дома, јадете леп и ја хидам со Илина да направам обед. Може. Ние преодјаме на ванилици. Е, шуба погаша, да. Вау. А го зема паричата за мусе? Да. Не беше местено. Не беше местено. Да беше местено, кај мене ќе беше. А убава погачава, таман, значи за екипава да може да си крсне, а да не очекува паричка. Кај има екипа? Да, негде толку. Ау, и ја. И не може да мислите дека имате паричка. Оти, сори. Оти ја. Па пријатна срцинја. Убаво, убаво. Много лапо. На здравје. Чао. Еколошка. Чао. Чао.